Почитувани гледачи на телевизија Мега, започнува уште едно издание на емисијата Отблиску со. Пред да ви го најавам мојот денешен гостин, ќе споделам со вас дека во една прилика најдов на една ваква реченица: среќа е да бидеш кларинетот на Благојче Трајковски и да звучиш маестрално добро. Јас ќе кажам дека среќа е да се има еден од најдобрите кларинетисти во Република Македонија како гостин во своја емисија. На моја огромна чест и задоволство во денешното издание на емисијата Отблиску со, мој, а и ваш денешен гостин е токму тој, најдобриот кларинетист во Република Македонија, би рекла, нашиот сограѓанин Благојче Трајковски. Добар ден, добре дојде во мојата емисија. Добар ден, благодарам за прекрасната најава. Поздрав до вас, поздрав до гледачите и драго ми е што сум дел од вашата емисија. Така, јас се радувам еве кога навистина споделуваме убави работи со нашите гледачи. Верувам дека ќе имаме навистина убава емисија заедно и со тебе. Верувам дека битолчани добро те познаваат со оглед на тоа што ти потекнуваш од тука, иако веќе неколку години си во Скопје. Па добро, не се веќе неколку, направени се 16-17 години од како сум во Скопје, меѓутоа времето брзо си врви, така изгледа како неколку. Да. Во секој случај. Еве, но од друга страна би сакала што поблиску да те доловиме до сите гледачи на телевизија Мега, односно до сите гледачи на емисијата Отблиску со. Би сакала да започнеме, ете, долги години се занимаваш со во оваа професија како кларинетист, но интересно е тоа за тебе, ете, што би сакала да го напоменам на самиот почеток од оваа емисија, со оглед на тоа што вашиот татко беше прогласен за најдобар кларинетист во Македонија. Вие наместо од мали нозе да се занимавате на некој начин токму во оваа област со кларинетот покрај вас, вие тоа го започнавте малку подоцна. Така. Нема да откривам премногу јас, ќе ја оставам таа приказна вие да ја споделите, да, со нашите гледачи. Тој почетниот дел од моето занимавање со музика е, да речем, доста интересен. Убаво го споменавте татко ми, тој е единствениот кларинетист кој што ја помина целата кариера оставајќи неизбришливи траги во македонската традиционална музика. И логично беше кога јас покажав афинитет за музика да се занимавам со свирење на кларинет. Меѓутоа, на почетокот не пројавив јас интерес, некако тој беше среќен заради тоа што нема да свирам на кларинет, ќе свирам на некој друг инструмент, па почнав да свирам пијано. И до мојата 14-та година јас се занимавав со свирење пијано, бев тотално аут од мислата дека јас би можел да се занимавам со кларинет и дека кларинетот би ми бил мој професионален сопатник. Едноставно се се случи преку ноќ да јас прекинам со моето свирење пијано и решив да се запишам во средното музичко училиште во Битола на одсек од кларинет и пројавив толку силна желба што нити една друга сила не можеше да ме убеди во спротивното. Така, јас што реши... беше пресудно, ете, во тој момент да прекиниш да свириш на пијано и да почнеш со кларинет? Не знам, не можам да се сетам што беше пресудно, затоа што сепак уште се бев дете во тој период, меѓутоа, не знам, се создаде некоја сила во мене и ми кажа дека да, ти треба да бидеш кларинетист во животот и точка. И јас кога му го кажав тоа на татко ми на моја веќе 15 годишна возраст, тој само се насмевна и ми кажа: седи, уживај, пијаното ти е супер, продолжи си и не си игра играчки. Меѓутоа тоа воопшто не значеше ништо за мене тогаш. Покажав голема упорност во тоа да го разубедам него на почетокот и да ми даде поддршка за почеток за моето школување да го продолжам со кларинетот. Така, навистина интересно е тоа што со оглед големиот број деца кои што потекнуваат од музичко семејство ја имаат својата поддршка пред се од своите родители. Ете, во твојот случај било спротивното, значи вашиот татко беше тој што не сакаше, така, да се занимавате со нормално, исклучително добра намера од негова страна. Така. Мислам, и јас кога би бил сега на негово место би реагирал така, затоа што тоа беше голем ризик. Затоа што веќе сега е времето поинаку, децата почнуваат, имаме многу убави услови за развој, децата почнуваат од многу мали нозе да работат со инструментите и да работат на едно повисоко ниво, некако порано.
И затоа веќе на 15 годишна возраст деца кои што солидно работат, веќе се оформени свирачи, инструменталисти и кога ќе се зафати човек да почне од почеток на 15 годишна возраст и ги гледа своите врсници како генерално растураат со инструментите, малку лошо би било пречка за понатамошниот развој. Затоа татко ми страхувајќи од тоа, мислејќи дека ќе се осетам загрозен јас во околината каде што имаше навистина во таа генерација моја имаше навистина квалитетни деца и со најчисто добра намера ме советуваше да си продолжам онаму каде што почнав. Е тука имаше еден многу битен фактор кај мене кој што многу ми придонесе во целава работа. Морам да го споменам, за жал не е меѓу нас професорот Панде Татарчевски, кој што, како да кажам, беше бренд во она што значи музичка педагогија и остана запаметен како најуспешен педагог во нашава држава. Кога јас отидов на еден состанок заедно со татко ми, кај него, уште на старт кажа дека сепак тоа е многу тешко да почнам јас на 15 години во тоа време да се развивам како кларинетист, затоа што навистина има многу солидни вика генерации кои што ти како иста возраст можеш да ги следиш, меѓутоа со твојот развој како кларинетист ќе биде малце тешко. Меѓутоа го осети и тој како предизвик сето тоа, затоа што го произнесов јас како желба и му сум животно благодарен затоа што со сите сили влезе во проектот Благојче Трајковски и заедно со него во тие 4 години направивме многу, ме постави на еден колосек кој што мислам дека нити еден друг професор не можеше да ми го постави сето тоа како основа што ми го постави тој и ден денес јас стојам цврсто на тој столб што ми го постави професорот Панде Татарчевски. Му честитам на татко ми за односот како родител професионалец, затоа што во мојот развој никогаш не презеде иницијатива да сугерира так пред професорот. Му се сеќавам на муабетите кога отидов во музичкото, професорот Панде ме прифати. Срдечно вика, ти ја знам музикалноста, ти ја знам одговорноста и дисциплината што имаш во работата и мислам дека за неколку години дека ќе завршиме, дека ќе стигнеме до посакуваната цел. Татко ми само рече, супер, продолжете вие двајцата, ако требам некогаш нешто, јас сум тука, сега ве оставам, што знаете правите и се надевам дека ќе излези се успешно на крајот. И така беше. Си поминав многу убави години во средното музичко училиште тука во Битола, во една исклучителна соработка со многу добри професори, ценети професори кои што и ден денес се белек на училиштето, во една убава успешна генерација која што еве изваде многу добри професионалци. И некако запишувањето на факултетот за музичка уметност во Скопје ми беше некако многу лесно, глатко, иако во тие 4 години додека се школував тука, навистина многу часовна, макотрпна работа, многу голема дисциплинираност, одговорност, која што нормално и ден денес беше фактор за добрите резултати. Така, сепак, нели, успеавте со оглед на тоа, како што кажа, многумина уште од мали нозе се занимаваат со таа професија. Вие во рок од тие 4 години да дознаете и да научите да се усовршувате многу повеќе, ете за да ви биде уште полесно кога се запишавте на Музичката академија. Јас мислам дека не сгрешивте кога го направивте овој избор да се занимавате токму со оваа професија, да бидете кларинетист. И сите беа сретни, мислам, и татко ми ден-денес кој ќе се присетиме на тие муавети и кавги домашни во домашна атмосфера, кога навистина многу полемизиравме. И јас бев таков поборник кој што од мал никогаш не, ако мислев дека не е исправно, спротивното мислење, јас тоа го произнесував без разлика дали било став на родител или на некој друг. Сме полемизирале многу, сме се расправале, сме доаѓале до кавги, секој со својата добра намера, нормално и тој и јас. И успеав да го убедам тогаш. Сега кога ќе се присеќаме на муабетите, интересното е, многу среќен и задоволен што јас сете го убедив и го совладам во целата таа битка. И добро е што ете, стигнавме до едно ниво кое што беше посакувано од сите.
Така, и сега повторно ќе речам, среќни сме сите што ве имаме и горди сме на вас и на вашите успеси кои што вие ги освојувате на секаде. Би сакала да ја спомнам вашата соработка која што имате со Каролина Гочева. Вие сте, нели, бенд, делот незиниот бенд. Така. Исто така, да, слободно можам да кажам дека ве има на секаде. Така, последните години, да. Последните години можам да кажам дека мешам прсти буквално во се што се случува од она квалитетна музика во нашава држава. Убаво е, споменавте соработката со Каролина Гочева, која што датира некаде од почетокот на она приказна македонско девојче. Знаете, кога се соработува со исклучителни луѓе, квалитетни луѓе, луѓе кои што си ја знаат работата и се вистински професионалци во својата работа, е многу, многу големо задоволство да се работи со такви луѓе. Низ години ве направивме навистина многу во она што значи македонска музика, создадовме квалитет, создадовме еден правец, да речем, кој што е нов, свеж, кој што придонесе многу не само за развојот на македонската музика, туку генерално за развојот на целата музика на Балканот. И затоа ми е многу драго што еден сум дел од еден таков успешен тим, од една таква успешна успешна приказна, да речем, која што сигурно ќе живее уште понатаму. Така, се согласувам потполно дека создадовте ништо ново. На некој начин ги пишувате новите страници на македонската музика, историјата на македонската музика, која што верувам дека ќе екзистира уште многу, многу долго време и дека ќе се памети за секогаш. Кога ги спомнуваме многобројните соработки, ете од она што го истражував за вас, кога викаме буквално вима на сите страни, ете тука е, нели, соработката со Златко Оригански, со Бени Шакири, сте соработувале со Мизар, да не ја заборавам соработката со Љубојна. Така. Не можема да не ја спомнам и неа. Вака сега, јас поврзано со сите тие работи, како индивидуален сум дел од многу, од многу проекти, од многу случувања поврзани со македонската музика генерално. Да кажам, впечатливо што е многу во она што значи мој придонес, затоа што придонесот него правам сам, затоа што нормално за се што се работи, за да биде успешно, мора да се има поддршка, мора да се има подкрепа од одредени фактори. Е еден многу битен фактор во мојот, да речем, придонес во целава ова работа. Малце сега ќе избегам од генерално прашањето што ми го поставивте, ќе почнам и ќе стигнам на крајот до сето тоа. Битен фактор во она што значи поддршка за мене во придонесот на полето на музиката е Николче Мицевски. Значи, човек со кој што имаме на многу интересна приказна, човек со кој што почнав да се развивам како музичар, од кога знам за себе, знам и за него. Ние сме споени на еден многу интересен начин. Не сме роднински врзани како семејство, меѓутоа сме близки, сме како едно семејство. Затоа што неговиот татко со мојот татко ја создадува групата Пелагониски бисери, која што важи за една од нај афирмираните групи во изминативе 40 години, да кажем. 40 години се уште се заедно, како едно семејство, да речам. И наследено од тоа произлеговме ние, кои што, како да кажам, сме неоткинливи алки еден со друг. И сите досега најголеми успеси што сме ги направиле, ми е многу драго што сме ги направиле заедно. Почнавме заедно, до ден денес сме заедно, значи се ова што се споменува поврзано со успесите во музиката сме ги направиле заедно, ми е многу силна поддршка затоа што се работи за еден исклучителен музичар, со кого што се разбираме само со поглед. Многу е битно да имате човек таков. Јас на секого му го посакувам тоа, не само во музиката, во било која професија да има еден таков да речам помошен дел кој што му дава една сигурност во работата. И со него сме заедно нормално дел од Фонтана. Фонтана веќе стана на вистина бренд во македонската музика, затоа што Фонтана
во она што значи македонска фолк музика, поставени едни нови стандарди на функционирање, на работење и ја подигна македонската фолк музика не на една, туку на неколку скали повисоко. И сум многу горд поради тоа, затоа што една музичка група од Битола, која што нормално не е во центарот на збиднувањето во Скопје, од периферија, сето тоа да се развива е малку потешко, меѓутоа создадовме една екипа која што со гордост можам да кажам дека остави неизбришлива трага во македонската народна музика за веки веков. Со негувањето на македонската музика, со осовременувањето на македонската традиционална музика, со новите погледи, визии, кои што се многу пошироко градни од оние останатите си. И затоа морав да се навратам да го почнам муабетот со Фонтана, затоа што тој ми е матичниот, да речам, состав, со кој што, ете, во овие последниве десетина години на вистина направивме многу, создадовме многу во македонската музика и на вистина ќе создаваме понатаму. Понатаму јас во текот на мојата кариера имам одлична соработка, еден одличен дел од моето CV е љубојна, затоа што исто така во последните 2-13 години, да речам, со Љубојна сме направиле заедно многу успеси низ државата и светот, можам да кажам. Многу албуми, многу концерти, реформи што се однесува во она што значи осовременување на музиката, многу убави моменти кои што сигурно нема да запрати, ќе продолжат и понатаму. Го спомнавме муабетот во врска со Каролина, со бендот и работата, и да кажам се тие се три едни сегменти кои што во последниве години ми се поле за докажување и придонесување пред се во музиката. Го споменавте Златко Ридјански, сум соработувал, значи, почетно со неговите солистички авторски албуми уште од пред 2-13 години, да речам, може би 15 има. После тоа и сите музики кои што ги создавал, дали било за театарски представи, дали било за Македонско девојче првиот дел, дали било за нешто други нумери, па еве и новиот албум со Бени Шакири, сум дел од неговата музика. Нормално, морам да го споменам и последниве 3-4 години Националниот народен оркестар при Македонската радиотелевизија, каде што нормално заедно со Николче создадовме исто така едни убави, светли моменти. Собравме една многу млада и квалитетна екипа која што ја познава македонската музика и направивме еден оркестар кој што внесе многу позитивна енергија во целокупниот развој на македонската радиотелевизија. И драго ми е што ете цело време се ова што се случува поврзано со многу позитивни, квалитетни луѓе и затоа е, како да кажам, работата ни е како песна. Така, тоа нели е најбитно кога околу себе најблискиот круг со луѓе ти се добри, но од друга страна позитивни луѓе. Кога веќе го спомнавме вашиот добар пријател, пред се Николче Мицевски, уште едно музичко патување кое што пред скоро време го најавивте, беше составот Етносфера, составен од голем број врвни музичари, кои што, ете, навистина е едно ново освежување на македонската музичка сцена, нешто што и фалеше, бидејќи од една страна, нели, тука е традицијата, но од друга страна, сето тоа се движи низ призмата на светските музички остварувања. Од каде дојде самата идеја за формирањето на Етносфера? Па видете, идејата не е многу пресна, не е многу нова. Идејата датира последниве 3-4 години. Значи, со Николче набилдавме доста искуство на концертната, на студиската сцена, работата со луѓе и од нашава држава и од странство. И од целокупното искуство осетивме потреба дека на нашава музика и треба такво нешто. И многу ми е драго што Етносфера стартува во вистинското време. Не стартуваше пред 3-4 години кога ни произлезе идејата. Так. Значи, убаво се свари таа идеја кај нас, убаво ги разработивме сите моменти, сите елементи и затоа Етносфера најде на толкава поддршка и толкава позитивна критика во моментот на создавањето.
ние советно свера само ставивме еден старт и една почетна точка сега со создавањето на првата номера Копнеш, која што сега пред неколку дена излезе во етерот. Многу ми е драго за реакцијата која што настана. Тоа ни даде зелено светло да продолжиме понатаму во тој ист колосек како каде што ни се поставени идеите. Следуваат уште многу изненадувања поврзани со етносфера. Етносфера е состав во кој што учествуваат навистина најквалитетните луѓе поврзани со македонската музика. Ќе има струење на музичари, инструменталисти, вокални интерпретатори не само од државата, туку и генерално од целиот балкански простор. И сакаме да создадеме од етносфера една, би рекол, институција каде што ќе продефилираат најдобрите, најуспешните луѓе во целокупната музика на Балканот. Почетокот е многу добар, многу подобар од она што очекувавме. Многу ми е мило заради тоа. Тоа ни даде на вистина многу, многу позитивна сила и енергија за понатаму. Следуваат многу брзо уште неколку случувања кои што ќе се случат поврзани со етносфера. Можеме да откриеме нешто? Па добро, следува нумера, веќе која што е снимена, исто инструментална нумера заедно со нашиот пријател и соработник Джамбо Агушев, кој што нормално е дел и тој од етносфера, затоа што рековме дека најдобрите ќе бидат дел тука. Така. Не може да се прескокне, да се изостави тоа име. Снимивме една нумера која што треба исто со спот да биде изработена во најскоро време, значи за неколку дена, и за 2-3 недели треба да очекуваме промоција на нумерата со спот. Тоа ќе биде вториот чекор и после третата нумера веќе ќе треба да биде вокално-инструментална. Е, тука не ви откривам, затоа наканно ќе се види. Ќе се така, ќе има прилика во секој случај. Видете, генерално етносфера е момент за кој што треба малце подолго да се зборува, затоа што е, да речам, една битна содржина во македонската музика. Накратко е ова најавата, па ќе имаме прилики, ќе ја разработиме поубаво темата. Така, во секој случај ќе очекуваме се што е ново и од етносфера. Е, сега кога кажуваме дека вие се трудите да го задржите она традиционалното, нашето, изворното, македонското, она што ме интересира од вас е каков е вашиот став за моменталната македонска музичка сцена? Соглед на сите влијанија кои што ги имаме претежно од странство или да не речам од балканските земји. Кој е вашиот став? Многу, не да кажам интересна, веќе не ми е интересна таа тема, затоа што неколку години се проткајува низ нашиот етер, меѓутоа не може да помине нити едно интервју без да се спомене тоа. Так. По моментов ние живееме во музиката лутаме во моментов. Имаме генерално една лоша слика, која што не е сега во моментов, туку се влечи веќе години наназад. И сега сите ние некако многу мудруваме кога кажуваме, са муавет и интервјуа зборуваме, не чини ова, не чини ова. Меѓутоа, јас од моето искуство заклучив дека многу муавети не треба, туку треба да се превземи нешто, треба да се разгледат работите и да се види каде ни е грешката, што треба да исправиме и да работиме. И затоа ние, произлезени од ова што го споменавте сега, со влијанијата во музиката, со сето она што ние го изгубивме полека-полека како македонска музика, затоа излегува и етносфера, затоа излезе и македонско девојче предходно, затоа излегуваат еден куп други работи, затоа и снимавме одредени албуми, затоа и ќе имаме други идеи кои што нормално ќе бидат врска помеѓу традицијата и она современото. Нема да зборуваме многу, нема да дискутираме многу, затоа што многу луѓе нема да бидам разбран правилно. Затоа не кажувам ништо, ќе кажеме со музика и се надевам дека нешто од нешто ќе смениме. Многу е тешко сега во моментот, затоа што македонската музика во моментов е дојдена на едно ниво, каде што она мислата која што години се проткајува кај нас, кога ќе кажат дека во Македонија, кога ќе си, немој ни да играш, ни да пееш, ни да свириш, затоа што таму се е на највисоко ниво, тоа пропаѓа, веќе е пропаднато во Македонија. Во моментов ние со музиката сме во многу незавидна состојба. Така да, јас знам каде е проблемот, многу кои што се фактори во државата не знаат каде е проблемот или пак се прават дека не знаат.
Меѓутоа ние не тоа викам, не треба да дискутираме многу, туку да работиме, да придонесуваме и се надевам со тоа дека некои работи ќе се изменат. Јас сега во овој наредниот дел, да речам, од муабетот, нормално дека ќе следи прашање сигурно, ама ќе ви го земам прашањето, ќе си почнам да разговарам за она што значи моја педагошка работа, мојата професионална работа, мојата работа во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски. Така, Луј. Тоа ми беше и следното прашање, така, морам да признам, ама ете. Осетифа, мајде, реков да ве одморам од прашањето, поврзано со сето ова што претходно ме прашавте за развојот на музиката понатаму, за ситуацијата сега, јас како педагошки работник, должност ми е моите ученици да ги насочувам по правилниот пат. Во денешно време, да насочуваш по правилен пат луѓе во музика е многу тешко, затоа што, кажав претходно, кај нас горе долу е многу кашеста составата. И затоа, како педагошки работник, јас ми е тоа предизвик да изнајдам модус, начин како тоа да го поставам за на моите ученици кои што за многу брзо треба да бидат идни професионалци, нормално да им го олеснам патот и да им кажам кој е вистинскиот пат за еден музичар во Македонија. Интересно е тоа што нормално сега современијето нас ни направи многу убави услови да ни е се достапно, многу блиско. Затоа што ни е се достапно, ние не сме некогаш моќни да видиме што е добро, што не. И некогаш ќе се залутаме по тоа лошото да мислиме дека е добро и затоа настануваат сите овие вакви грешки. Меѓутоа, ете, Господ не дал нас, професионалците, да сугерираме, да даваме што е можно позитивни сугести, паралелно со тоа нормално човекот учи додека е жив и ние да си поправиме некои грешки кои што сме ги создавали или ги создаваме во моментот затоа што никој не е совршен. Убаво е да се работи со децата, убаво е да се живее во тој детски свет сега во моментов, затоа што брзината и динамиката на времето ги променува многу работите, е малку поразлично од времето кога јас бев дете. Меѓутоа, задоволство е да се работи, задоволство ми е што сум делот од Илија Николовски и Луј, од една екипа, голема екипа да речам, од која што многу зависи целокупниот развој на музичкиот професионализам во нашата држава. Така, кога веќе спомнавме вашата педагошка работа, колку време сте дел од тоа семејство, од тоа училиште и она што ме интересира, колку сте строг спрема вашите ученици? Веќе 9 години сум дел од центарот Илија Николовски Луј. Видете, индивидуалната настава која што јас ја работам како наставник по кларинет, ни дозволува да се сближиме со учениците многу повеќе од останатите професори кои што работат во групна настава. Сето тоа е голем плюс во работата, голем плюс во соработката и голем плюс во сближувањето со учениците и создавањето на добрите нешта. Со учениците знам да бидам строг многу, кога ќе видам дека нештото не е во ред. Затоа што благодарение на индивидуалната настава јас многу брзо дознавам што се крие во мозокот на ученикот и затоа имам можност брзо да реагирам во она што не чини кај него. Денешните деца се многу поинакви од времето кога ние бевме деца. Денешните деца се многу порано оформени како личности, да речам. Современијето си го прави своето нормално. Многу се поотворени, многу се потранспарентни, многу се послободни. Нажалост се губи она врска традиционална помеѓу ученик и наставник. Некако она строго почитување кое што ние го имавме на времето, некако полека веќе се губи. Тоа ми е жал, што некако се создава една слобода која што, да речам, влијае во оној негативен дел од наставата. Од друга страна, сета таа отвореност на учениците придонесува самиот наставник да си воспостави една стратегија за
нормално за позитивниот развој на ученикот. Драго ми е што имам талентирани ученици, имам ученици кои што сигурно ќе остават трага во музиката во наредните, да речем, години понатаму. Кларинетот е еден инструмент многу интересен, кој што ете, не е типичен за нашето традиционално поднебје, не потекнал од тука, меѓутоа ја игра главната улога во развојот на македонската традиционална музика, да речем. Иако ние во нашава работа во средното музичко училиште, нас не е класичната музика, правиот главен правец, меѓутоа ние имаме богата традиционална музика која што мораме да ја ставиме во оно што значи едукативен развој на децата. Така да сега е се добро во однос на тоа. Се надевам дека ќе имаме уште подобри денови, дека ќе придонесуваме што побрзо и полесно да им го трасираме патот на младите луѓе. Така, оно што ме интересира со оглед на тоа што нели кларинетот, како што кажавте, се смета за специфичен, од друга страна и карактеристичен инструмент. Вие слободно можам да кажам дека сте единствен кларинетист во Македонија кој што го негува овој македонски стил на музика. Како го сваќате, како го коментирате вие тоа? Така, констатацијата ви е на место, ви благодарам, затоа што многу новинари не се упатени толку во сето тоа. Супер, позитивна критика од моја страна кон вас за прашање во конкретно. Видете, убаво е човек да е единствен во нешто. Убаво е чувството да си, да, единствен, супер, е, ти си тој што свириш само македонска музика и ти си единствениот кој што придонесуваш, кој што во она што значи македонски кларинетизам, си единствениот кој што придонесуваш нешто. Меѓутоа, мене тоа не ме радува, искрено. Затоа што кларинетот има толкава сила во традиционалната музика да премалко еден човек да ја зачува и да ја негува традицијата. Многу ми е жал што многу влијание имаме од страна, се изгуби веќе критериумот, се изгуби оне начин специфичен за свирење на македонската музика. Се малку и стручно сакам да се изразам, кога се работи за македонска музика, кога зборуваме, тоа е една музика каде што изобилува со невероватна педантност и чистина во она што значи музичка интерпретација. Тоа е исто како во вашата работа, да речем, каде што имате работа, имате цел да давате класичен говор, правилен, дикција, јасно изразување. Во вашата работа тоа е исто во нашата интерпретација. Во нашата интерпретација на македонската музика имаме многу јасна дикција во однесувањето, во изразувањето, и тоа е специфика на македонската музика. Е тука, да речам, паѓаат сите инструменталисти на тоа што значи јасна дикција во интерпретирањето. И затоа нашава музика некако лута во однос на тоа што значи интерпретирање. Ке кларинетистите е специфично тоа што многу лесно и брзо бегаат од македонската музика со причината дека таа е некако едноставна многу и затоа нема потреба ние да свириме, ќе свириме нешто посложено. И се јас одма ќе се навратам во класичната музика, има едно човече што се вика Моцарт. Нема човек што не знае, не слушнал, затоа што Моцарт е нешто големо, нешто многу значајно во музиката. Е, Моцарт е Моцарт затоа што бил многу едноставен. И едноставноста е многу битна и многу силна работа. Не само во музиката, туку генерално во животот. Кога човек знае да се радува на едноставни работи, тогаш тој живее подолго, нели? Главната специфика и главната моќ на македонската музика е едноставноста. Е, таа едноставност е најтешко да се постигне. И затоа тука ние имаме еден проблем со поготово младите инструменталисти кои што бегаат од македонската музика затоа што е едноставна. А јас има луѓе кои што години ги чекам да научат едно македонско оро да ми го отсвирят онака како што треба. Меѓутоа ги чекам со години. Не можеме да го направиме тоа. Тука, значи, тоа ни покажува дека сепак едноставноста е многу тешка.
Затоа јас и препорачувам на сите млади луѓе кои што се занимаваат не само со свирење на кларинет, тука и хармониката како исто многу значаен инструмент во македонската музика, виолината како исто специфичен инструмент, да се изнаслушаат убаво македонска музика, да ја запознаат македонската музика и после да проискажат своје мислење и став за сето тоа. Друг момент кој што јас им го замерувам на инструменталистите генерално кај нас е тоа што немаат свој белек, немаат своја трага. Се склони на имитирање. Имитацијата е генерално 10% од она што треба да го поседува еден инструменталист. Ние кај нас имаме обичај да кажеме, еј, тој се свири одличен имитатор, секоја чест. Да, меѓутоа, многу е битно инструменталистот да е препознатлив. Кога ќе слушнете некој на радио, во 10 секунди да речете, да, тоа е тој. Тој. Да, најбитната работа. Имитацијата исто како и вокалните интерпретатори. Значи, многу е лошо еден вокален интерпретатор да ја штелува, да ја мести бојата од некој друг пред него да биде имитатор. И тогаш вие не знаете кој кој е. И нема свој белек, нема своја музичка линија која што ќе излезе во етерот. И најголема замерка од моја страна е кон инструменталистите е таа. Значи, се трудат, дават се од себе да бидат имитатори, а не свират тоа што им е тука. Значи, да го изнесат од себе тоа што им е во душата. Така ќе си бидат своја собствена, индивидуална слика, која што ќе им биде единствена и ќе им биде нормално белек во кариерата понатаму. Така, убаво едно беше нели апел и до сите музичари, се надевам дека ќе го послушаат вашиот совет. Уште една работа што би сакала да ја споделиме со нашите гледачи е тоа дека вие сте автор, композитор и на инструментални ора, така како? Так, да. Да, во мојата досегашна кариера, да речам, еве, автор сум на, не знам, некои 20-30 ора кои што се базираат врз македонската традиционална музика. Морам да го споменам и господинот Тале Огненовски, значи кларинетист кој што потекнува од нашиве краишта и основоположник, да речам, на македонското оро за кларинет. Исто така тој ни постави еден столб, едни стандарди како треба да се интерпретира македонската музика за кларинет, поттикнат од тоа, нормално поттикнат од музиката на татко ми. Во тој дух имам создадено една добра, солидна бројка на инструментални композиции кои што се наоѓаат во три албуми со инструментални ора и горе-долу тука се движи мојот, да речем, така минимален авторски дел. Не значи дека запирам и дека понатаму нема нешто да произлезе, меѓутоа се ќе се одвива во рамките на она инструментална музика, кое што ќе си ја творам исклучително само за себе. Уште едно нешто што ме интересира, ете, со оглед на тоа што вие сте битолџанец, потекнувате од тука, вашето поблиско семејство вие токму тука во Битола, како што кажавте веќе 16-17 години сте во Скопје. Да. Јас верувам и знаеме сите дека нели можностите во Скопје се се поголеми и за успех и за се останато, но што беше пресудно за вас да живеете во Скопје, а да не се вратите токму тука во Битола? Така, и тоа е интересен момент, да речем, навистина се направија, ете, 16-17 години од моето прво стапнување во, да речем, на подолго во Скопје, со запишувањето нормално на факултетот за музичка уметност, и едноставно самата професија не задржа таму во тие простори. Уште со студирањето ние почнавме да снимаме, да работиме доста на тоа поле, студиската работа, нормално, Скопје е центарот каде што се одвиваат генерално сите работи. Каде што има една поголема културолошка раздвиженост и сета таа динамика во тоа професионално живеење не задржа таму. И нормално, најпресуден дел беше моето вработување во музичкиот балетски училишен центар Илија Николовски Луј. Тоа веќе беше крајното стационирање во Скопје, дефинирањето дека јас нема да се вратам во Битола како професионален нормално работник. Меѓутоа, знаете, нашата држава е малечка,
Скопје битола не се многу далеку, така да можеме да функционираме без прекорна. Јас битола си ја сакам, јас сум дел од битола, јас сум битолченец и си останувам како таков. Жал ми е што градот ете некако не оди во еден добар правец во однос, поготово на она што значи енергија во култура и уметност. Меѓутоа, во моментов се користи максимумот од она што може градот да го понуди. Има градот многу што да каже понатаму, меѓутоа не се наместени коцките, си викам јас. Или може би се тешам со тоа, не знам се уште. Битола е град со традиција, Битола е многу моќен град во она што значи традиција. Битола има оставено белег во се она што значи култура и уметност во изминатите години и наше, јас апелирам до сите оние кои што сме, да речам, генерацијска сила во државата, поготово што потекнуваме од овде, што повеќе да придонесуваме овој град да се врати во она светлина која што ја имал на времето. Затоа што од овде, кога ќе се подсетиме, најквалитетните луѓе, еве ќе се задржиме на музиката, затоа што таа ни е темата сега во моментот, произлегле најквалитетните луѓе во македонската музика. Кога ќе одите во Скопје, во сите институции има битолчани. Така. Значи, во музичките институции, на моје големо задоволство, имаме куп своји луѓе кои што си се знаеме од мали нозе од битол. Дали било тоа македонска филхармонија, македонска опера и балет, во мојот училишен центар и било каде, значи, работат професионално луѓе кои што се од битола во Скопје. А во минатото од овде произлегле луѓе кои што навистина оставиле многу трага. Да споменаме на Виолета Томовска, што значи во македонската народна музика, која што потекнува од тука, да го споменам, не знам, Јонче Христовски, Тале Огненовски, претходно го споменавме, Стојан Трајковски, музичари кои што навистина во она што значи македонска музика оставиле многу, многу, многу. И сето тоа ние треба да ни биде еден предизвик како да го развиеме понатаму. Ако успееме да го задржиме, ќе биде супер. Да не го расипиме. Да го задржиме так. И да придонесиме понатаму, тоа ќе биде навистина она што треба да го постигнеме. Така, бидејќи полека се движиме кон крајот на емисијата од Блиску со, уште едно прашање сам имам да ти поставам, макар што сметам дека со вас има навистина многу, многу да се зборува, уште многу теми ми останаа неопфатени. Така, точно е дека сигурно е ова еден мал процент така. Од она што можеме да го разговараме, ама мило ми е што ете барем толку имавме време сега во моментот, сигурно ќе има прилика. Така, сепак причина плюс повторно да бидете точно мој гостин. Пред скоро време запливавте во брачните води. Да. Како е во брачниот живот? Конечно пред скоро време да запливам во брачните води. Да речам, јас многу пати се смејам со нормално и со потесното семејство и со пријателите. Го фатив последниот воз што се однесува по тоа прашање. Убаво. Не се пишманам што во момент во ова време запливам во брачните води. Убав е брачниот живот, ќе си осетите и вие за скоро време. Убаво е затоа што чувството е убаво кога си сигурен дека го имаш вистинскиот човек покрај себе. Тоа е значи најбитната работа. Со која што ете во минатото може би ете некогаш сум лутал, не сум се слагал со сето тоа, меѓутоа сега можам да дадам веќе совет некому ако му треба поврзано со сето тоа, дека кога го имаш вистинскиот човек до себе е лесно многу во животот. Не само приватниот живот и нормално семејните обврски генерално и во самата професија придонесуваш повеќе, придонесуваш во квалитетот на собственото живење и квалитетот на живењето на останатите што се околу тебе. Така да многу ми е драго што си ја најдов вистинската личност, што взаемно си помагаме да се развиваме во сериозни личности и личности кои што ќе придонесуваат так и во семејството и нормално во професиите кои што ги работи.
Така. Мене на самиот крај само ми останува да ви се заблагодарам за вашето гостување, што бевте дел од мојата емисија. Ке ви посакам многу успех и на личен и на професионален план, се разбира, а тука сме во секое време да ја информираме јавноста и за вас и за вашата работа, се разбира. Ви благодарам многу. Јас приликата ја користам искрено да ви честитам на професионализмот, на дисциплината, на успешноста на вашето работење и вие како индивидуална личност во вашата работа и нормално екипата на вашата телевизија. Ви посакувам уште многу успешни проекти, ви посакувам уште многу успешна и лесна работа понатаму и што може повеќе да се трудите да се подигне нивото на вашата професија, како што ние се трудиме да се подигне нивото на нашата професија, да останиме забележани како генерации кои што, ете, не сме биле залутани во времето. Ви благодарам премногу. Фала ви вас. Почитувани, тука е крајот на уште едно издание на емисијата Одблиску со. Јас верувам дека уживавте во денешниот разговор со мојот гостин Благојче Трајковски. На самиот крај ми останува само да ве поканам и понатаму да останете на фреквенцијата на телевизија Мега. Довидување.